Премиерово Битолски театар за 2018 година, совршено отварање на сезоната на театарската сезона, Коцкар по делото на Достоевски, познатото дело на Достоевски во режија на Дејан Пројковски. Дејан, честитки за самата премиера. Видовме публиката како реагира, во одушевеността се гледаше по долгиот аплоз. Еве какво е чувството после финалниот производ? Јас секогаш велам дека после на премиерата всушност се раѓа представата. Некако се она што го градиме и го создаваме, представата во процесот на работа, некако публиката треба да му даде легитимитет, односно да го оживее, да почне да пулсира заедно со нас. Драго ми е што публиката, ако така можам да кажам, се радуваше со нас во овие повеќе од 2 часа. Представа која што јас прво би сакал да се заблагодарам на комплетниот актерски ансамбл и комплетните технички служби на театарот, затоа што навистина се зададовме на ансамбл представа, една многу комплексна представа по самата структура внатре, но и представа со многу страст, многу љубов, многу хумор, многу забава, многу гротеска, многу страст, односно се она што го прави, го е составен дел од човечкиот живот, односно коцкањето како една страст по животот, страст да се биде преку ноќ некој друг, некој различен, и задоволен сум што некако е овие 2 часа и половина дишевме заедно со Битолската публика. Достоевски, нели секогаш е предизвик да се работи? На самата пресконференција напомена дека актерите цело време не се зифовски се качуваат, него одат буквално кон она дупло дно, нели како што и самиот Стефановски говори. Зошто токму Коцкар го избраете да го работиш токму во Битолски театар? Прво, Коцкар е едно од капиталните дела воопшто на светската литература, и кога да размислував за Коцкар, мислам дека некако Битолскиот театар беше мојата дефиниција за тоа каде може да се создаде една ансамбл представа, каде има едни актери кои што се како едни мали деца на еден свој остров што го имат изградено на сцената на Народниот театар од Битола, и луѓе кои што се уште веруваат дека со својата работа можат да го променат светот и да го направат подобро место за живење, односно и на донкихотовска верба и посветеност во работата, токму тоа го бараше оваа представа. И некако мислам дека еве вечерва актерите потврдија зошто Коцкар и Достоевски требаше да бидат токму тука. Така, уште едно прашање, иако мислам дека ги добивме одговорите во предходните, дека каква беше соработката со актерите од Битолски театар, секако не е прв пат. Да, соработката беше прекрасна, ние се знаеме некако како едно големо семејство кое што во целиот процес се радува, плаче, се смее. Мислам дека она што е многу важно за овој тип на представи е вербата. А вербата тука јас ја имам во нив, тие во мене, односно тие 2 месеци некако да се обидеме да го провериме сите заедно, секој во себе својот максимум, својата еластичност. И има еден големиот Любимов, руски режисер, еден мој постар колега Андри Жолдак го прашал не на средба кој е советот кој што ќе му го даде, нели, во животот кога прави представи. Василев рекол дека всушност не треба човек да работи во големи, во мали театри, во дома или во странство, всушност треба да работи во театрите каде што луѓето го сакаат и се чувствува дека е сакање дома, а токму оваа сцена и овие луѓе ја дефинираат за мене таа дефиниција на Василев. Така, јас малку ќе се одалечам токму од Коцкар, затоа што пред извесен период представа токму на Пројковски беше прогласена за најдобра во Турција. Што тоа значи за тебе? Роме и Јулија во Турција за мене беше, би рекол, една нова страница од мојата работа, бидејќи се запознав со исто така едни прекрасни актери, една различна културна средина, и многу ми е драго, ете, представата има голем успех, за некои 4 месеци одиграна околу 50 пати. Во декември беше од најголемото списание за театар прогласена за најдобра представа. Сега има повторни некои избори каде што е номинирана представата. Но она што секогаш е почеток и крај на нашата работа е всушност ова што се случи вечерва. Кога ќе создадете дело кое што комуницира и би рекол дише со публиката, така и Роме и Јулија. Всушност беше една представа каде што сите заедно кои што работевме оставивме дел од себе или споделивме дел од себе со
во процесот и мислам дека ако можам да го најдам мостот помеѓу коцкари Ромео и Јулија, тоа е посветеноста и големото себеотдавање на актерите во процесот. Така, публиката тоа најдобро може да го препознае. Посакуваме долг живот токму на Коцкар и успех исто како со Ромео и Јулија. И секако се гледаме повторно на сцената на Битолски театар. Честитки! Хвала!